le znako vivo, me znakot snimi vove. A više 20 je fatim ljudi. Može? Može. Može? Ajde. Čekaj. Ajde. Čekaj, on. Možeš da makedonski tega. Malce je glupo. Ja koristim šnaps. Šnaps je rakija. Ne, već je kaj gluposti treskam. Malce je glupo. Samo šnaps, brat i sestra bi se. Od Vozduha za 224 Kristijan Pavlukovski sportska redakcija. Светлата се запалени, не. Шо не бе, светло се? Светлата се вклучени во 5 часот наутро. Светлата се запалени, не. Уште една будна вечер во... Уште една будна вечер за вработените. Ова ме е жут картон, а му го собирам уште од... Уште од 4,5 му го собирам. Уште една будна ног за вработените на улицата во... Уште една будна ног за вработените. Не бе, чекай, глупости трескам. Малце е глупо, исто сум облечен, исто сум све. Знам да... Може? Уште една будна вечер за... Што сакате да Мраз да ви донесе за нова година? Да, да му чекали колко си. Љубов. Како се? Не ми се допаѓа. Не. Има незгоден карактер, ќе се согласите. Чеки. Што? А? Одново? Што сакате да Мраз да ви донесе за нова година? Еве, тоа нека биде желба на министрот за транспорт. Сите нивни желби се големи, се големи, се големи, а со буџетски дефицит од 2,5%. Не, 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 чеке се, нејам смисла на јас. Смирување, а другите се за кршење на камен во бубрек. Они стават нешто топло на кај што го боли. Што има нешто интересно кој теме? Ефтините пазарски ликови. Денешна тема на 24 вести. И сите они останати сладки работи. Нели? Тамана од овде. Се треба да поминам натака. Тоа што често се зборува како треба, а како не треба да се однесуваме, но... Тоа што постојано се зборува како треба, а како не треба да се однесуваме во зимски услови... Абе, дај види! Тоа што постојано... Чекай. Тоа што постојано се зборува за тоа ка... Ајде, ушаш. За. За. Во полицијата и ш... не, што? А? Одново? Уште едно? А? Одново? Уште една будна вечер за вработените на Перонаков безброј. Светлата се запалени, не. Уште една будна вечер во... Уште една будна вечер за вработените. Сите го очекуваат епилогот за тоа што ќе се случи со собственикот на оваа империја, Велија Рамковски. 5 часот наутро, Гојко Кешел, 24 вести. Можам, човече, многу ми е високо столчето и морам двете раце, ми се зака за... Ми како се си миња? Ручка, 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 ручка.
Bilo mi se za glavi, štiklite u kal. Idiličan period od godine. Padna kamera. I li posakuvam uspeh Bonovata 2011. godina i sve najubava. Празничната еуфорија што во моментов се чини најважна од се е сосема во ред, но никако не смееме да заборавиме на грешките што ни се повторуваат секоја година. Нашата желба за сите вас е многу здравје, среќа, љубов и да останете се разбира со најдобрите вести 24 вести.